Във моето ново видео. Сите оставете лайк, субскрайб, поддържате каналът на Мати Миланович. Без ако не оставил, нека оставил е Fortnite. Игрица много е добра, популярна е. Сите я играят. Я я инсталирах на един сайт, който е на интернет, на Google. Ова е най-добрата геймерска игра. Погледнете. Гледайте само как го убив. Препоръчайте го каналът на сите, които го гледате. Сите ве поздравувам во ова видео, които ме пратите, а и кои не. Да го поздравам во видеото Blackstream, които ми препоръча да я играм Fortnite. Голем поздрав до него. Премногу е яка играва, на сите ви ја препорачувам. Играта може да ја инсталирате на Google, на еден сайт, баш не ме фаќајте за збоен. Го заборев сайтот како се вика, одлична играва. Пука. Без да сите оставите лайк, субскрайб, не заборавајте да оставите субскрайб и лайк. Тоа е една секунда за вас, мене полно тоа ми значи. Ај сега цел YouTube да го растуриме, Мати Миланович да го растури со неговите пратиовци и да го растуриме скроз, кој што да биде каналот на Мати Миланович прв број 1. Затоа сите оставете лайк, субскрайб и поддржете го секогаш. И препорачајте го на вашите роднини, пријатели, на кому сакате. Брзо нека остат и тие субскрайб и лайк. Брзо. Нема време за чекање. Не се дава никад Мати Миланович каналот. Никад. Најдобриот канал на апликација YouTube е број 1, ќе биде IE Матеј Миланович, да знаете. Ова е најдобрата геймерска игра Fortnite. Брзо, пишете ми која игрица сакате да ја играме во наредното видео, во коментар, и гледате како се собирам енергија, собирам оружје, кои што сака да ме уништат, да ме докречат, ама нема да може тоа, нема да може, нема да преде кај Мати Миланович каналот на YouTube, нема шанс. Гледайте, си летам тука, си танцува. Да ви кажам што е работава во Fortnite играва. Во играва Fortnite да убиваш, да пукаш, да рушиш, да градиш, да скокаш, да трчаш. Тоа е. За да добиваш многу поени. И сакам да ви кажам, може да си купите од странство. Не ме фаќајте за збор, не ја знам државата, во секоја држава има една Fortnite картичка. За таа картичка треба да се плаќа и во
тази картичка имате парица, игрицата Fortnite. На сите ви я препоръчвам Fortnite. Най-добрата геймерска игра. Видовте како го убив? Никад не се предава Матеј Милановиќ каналот. Брзо оставите субскрајб и лайк. Брзо. Пишете ми доле во коментари која игрица сакате утре да ја објавам во вторник. Да ја снимам, да напишам наслов и да ја снимам. Сваќате? Да ја играм. Кој што ја сакате? Доле пишете ми во коментари и која е најдобра, која сакате. И сакам да ве прашам нешто, пишете ми во коментари. Дали ви се свиѓа Fortnite игрицава? За мене многу е интересна, добра. Кој му се свиѓа нека напише, кој не му се свиѓа повторно нека напише. Зашто не му се свиѓа, зашто му се свиѓа, што му е интересно во Fortnite, на кого, зошто не му е интересно во Fortnite. Дали му е досадно, дали само треба да се пука, да се ринка, да се краши, да се убиват луѓе, да се пукат, као што гледате, дека убив човек. Ајде да постигнеме до 8000 лайка на ова видео в Fortnite. Ајде го и сакам да ви кажам да бидеме први во YouTube, да го турнеме цел YouTube, да го турнеме. Да сме први. Мате Милановиќ каналот е секогаш број 1 за сите други канали, да знаете. Никош не се дава, не се предава, никош не се дава. Повторно да не заборавам, пишете ми во коментар која игрица сакате да ја играме утре во вторник, за да знам да ја инсталирам, да ја играм и после да ви ја објавам на YouTube. Сите ве поздравувам кои што ме пратите, а и кои не. Голем поздрав до сите. Само така продолжете да го гледате каналот на Мате Милановиќ, што се вика каналот. Тука добивам енергија кој што е за да добивам повеќе сила. Слично како да кажам сила. Голема сила да не ми се троши. Сваќате како кола, која на видео игра играте и се тркате и давате нитро за колата да убраса, да не троши многу енергија.
много е интересна ова игра. Fortnite, брзо сите кои што не сте ја инсталирале, инсталирајте ако сакате. Мене многу ми се допаѓа, затоа ја инсталирав. Ми ја препорача еден другар да го поздравам во видео. Он... Тој се... Може, нема да сака да го кажам во ова видео. Сега ми пиша дека не сака да го споделам името во... Во... Дека не сака да го споделам неговото име тука со вас. Со јавноста, но ако негово право се тоа, некој сака да го да се поздрави во некоје видео, ама некој не сака, нема да му замерам. Тоа си е негово право. Оставете лайк и субскрайб.